Државниот завод за статистика денеска го објави третиот сет на податоци од пописот 2021 година, кој што се однесува на образовните и економските карактеристики на населението и карактеристиките во однос на попреченост на населението. Податоци кои што во суштина ќе покажат вистинската слика состојба во државата со работната сила, со степенот на образование на населението, оно што значи образование во тек и уште низа вкрстени податоци кои што ќе дадат многу, многу можности и за анализи, но и за конкретни употреби во реалниот живот.